ВМРО-ДП е во континуитет работи посветено за подобрување на здравствениот систем и здравствената заштита кој што добиваат граѓаните од јавните здравствени установи. Од вчера е овозможена нова терапија на 6 типа на малигни заболувања, која ќе може бесплатно да се добива на клиниката за радиотерапија и онкологија. Се работи за лекови против малигни заболувања на дојка, на бубрек и на кожа. Овие терапии во минатото чинеа од 3000 до 8000 евра. Сега пациентите ќе ги добиваат бесплатно во самите клиники. Дополнително, со мерката за намалување на цените на лековите, досега опфативме над 4800 медикаменти. Со програмата Реално предвидуваме уште еден значаен проект за пациентите со малигни заболувања, а тоа е проширување и унапредување на условите за третман на пациентите во Универзитетската клиника за радиотерапија и онкологија. Се предвидува изградба на уште еден спрат на објектот со нови содржини за лекување и третман на лицата со малигни заболувања, изголемување на капацитетите за хоспитализирање за дополнителни 70 места. Инвестицијата е во вредност од 20 милиони денари. Тоа е разликата помеѓу ВМРО и СДСМ. ВМРО ДПМН внесе сигурност и стабилност во здравствениот систем, а СДСМ со пари од здравството купуваше накид за партиските функционерки, предизвикуваше кризи со лекови и туркаше сомнителни тендери, кои што беа наменети за стентови. Македонското здравство, според Европскиот здравствен потрошувачки индекс, за 2016 година е рангирано повисоко од голем број на развиени европски земји и земји од регионот, меѓу кои Италија, Ирска, Унгарија, Полска, Литванија, Грција, Албанија, Бугарија и Србија, како и други. Република Македонија е највисоко рангирана во делот на достапноста на здравствените услуги, а како и предходните години, повторно се наведува исклучително високите оценки за функционирањето на националниот електронски систем Мој термин. Република Македонија има постигнато значителен напредок со електронскиот систем за закажување уште во 2013 година, со кој суштински се елиминираше времето на чекање за добивање на здравствените услуги, се наведува во извештајот. Токму од аспект на малигните заболувања за кои што зборува и СДСМ, во извештајот е евидентно дека Македонија е помеѓу најдобро рангираните држави во третманот на малигните заболувања, каде времето за добивање на терапија е пократко од 21 ден, а во Македонија е далеку помало, односно, воопшто нема листа на чекање за добивање на радиотерапија на пациентите со малигни заболувања. СДСМ не може да поднесе државата да успее во нешто. Секој успех на државата е неуспех за СДСМ. Постојано манипулира со лажни вести и платена пропаганда. Времето на платеничката пропаганда на СДСМ завршува. Доаѓа крајот на нивната пропагандна машинерија за ширење на лажни вести.